Колега Јован, очигледно се срамите да ја браните реконструкцијава или оваа влада, затоа што буквално не кажавте ниту една реченица за новопонудениве министри денес. Меѓутоа, после 2 години владење на Социјалдемократскиот сојуз, на секој човек во Република Македонија му е јасно дека кога ВМРО ДПМН е на власт, ВМРО ДПМН е за да работи за граѓаните, а СДСМ руши. Ама веќе се распрскувате на сите страни и за брзо ВМРО ДПМН е повторно Република Македонија ќе ја донесе на вистинскиот пат и вие сте еден од пратениците на власта кој што тоа кристално јасно го знае. Во првата реченица, колега Јован, направивте еден голем лапсус. Го употребивте зборот патот. Не, господине Јован. После падот на Република на Македонија. После падот на Република Македонија во последниве 2 години. Начело со оваа власт. И како што вие рековте, да не бидат мои зборови, јас ќе ви цитирам, еве и јас, колега Јован, ќе ви цитирам. Јас ќе ви цитирам од последниот извештај на Греко за 5-тиот круг на евалуација на Република Македонија. Во извршното резиме, почитуван колега, стои: корупцијата се смета за сериозен проблем во Северна Македонија, за жал. Во институционална рамка се споменува законот за лобирање, но законот не се применува. Недостаток на транспарентност, а формиравте министерство за тоа, со акцент на посебните советници и надворешни соработници. Се акцентира политизација на полицијата. Во препораката 2 на Греко се препорачува систематски да се спроведува проценка на ризик на интегритетот кај централната власт, што ги опфаќа сите функционери и лични советници и надворешни соработници, како што е соодветно да се воведат соодветни корективни мерки и да се обезбедат соодветни ресурси на единиците за внатрешна контрола и на органите одговорни за методолошки совети во оваа област. Во 2019 година проблемот е работата на Државниот завод за ревизија. Бидејќи, почитуван колега, место да се занимаваат со тоа што е сработено во време на СДСМ, во ревизорските извештаи за 2018 и 2019 година, се уште тие се занимаваат со 2017 година, во која одговорни лица беа и од претходната власт. Всушност се политизира една поранешна квалитетна институција и морам да констатирам дека е жално ова што го правите. Тука морам да цитирам и дел од вашите ветувања што ги дадовте дека ќе ги реализирате во првите 6 месеци, се однесуваат на младите. Ќе воведеме гаранција за младите во периодот од 4 месеци по завршувањето на школувањето или станување невработен, секој млад човек треба да добие понуда за вработување, можност да го продолжи образованието, да стапи на практика или тренинг за подготовка на вработување. Реализирано е? Не. Всушност не е реализирано ниту едно од вашите ветувања. Благодарам.